ваши проблеми и маки, кои се врзани за вашата општина, ке можете да ни ги кажете преку нашата Facebook страница, на телефонските броеви на Телевизија Нова, како и на мејл адресата itn@tvnova.mk. Овој петок, во Ало градоначалникот, во студиото на ТВ Нова, на наши и ваши прашања, ке одговара градоначалникот на Општина Кисела Вода, Филип Темелковски. Не дозволувајте да ви раскажуваат. И не заборавајте, бидете овој петок, точно во 8 часот и 10 минути на фреквенцијата на Телевизија Нова. За подобра општина, за да се чујат работите, за заедно да ги решиме. Бидете со ИТН и Ало градоначалникот.